После кратка пауза продолжуваме со вежбите за глаголот ласен. Во првиот дел од вежбите за ласен, односно во минатото видео, вежбавме за глаголот ласен во сегашно време. Овде продолжуваме со останатите времиња, односно за подтиповите на минато време. Ова видео со вежби ни е поврзано со истоименото предавање за употреба на глаголот ласен, поточно вториот дел од предавањата. Можете да не следите на Instagram и на Facebook, каде објавуваме кога се снимаат нови видеа. И секако не заборавајте да ни дадете поддршка со кликнување на subscribe на YouTube каналот. Сега можеме да започнеме како се дели глаголот ласен. Прво знаеме дека имаме ласен in presens или глагол ласен во сегашно време, потоа ласен imperfect во минато говорно време, ласен in pluscuamperfect или во предминато време, потоа impreteritum или на македонски во пишано време, пишано минато време. Како петти дел од глаголот ласен ке имаме вежби за пасивни реченици и на крај ке завршиме со ласен im futur 1 und 2 или глаголот ласен во идно време тип 1 и тип 2. На денешното видео ќе обрнеме внимание за ласен во перфект, pluscuamperfect и претеритум. Одиме со ред. Прв дел за денес ласен imperfect или глагол ласен во минато говорно време. Минатото говорно време, како основа, веќе знаете како се формира уште од А1. Предавањата сега ќе имаме вежби за ласен. Првиот подтип ни е глагол ласен како главен глагол во перфект или ласен als vollverb. Да прочитаме некои пример реченици. Wir haben die Kinder nicht alleine zu Hause gelassen. Ние не ги имавме децата дома оставено сами. Одиме понатаму hat die Musik immer laut gelassen, wenn gearbeitet hat. Тој ја имаше секогаш музиката гласно оставано кога тој работеше. Или кога тој имаше работено. Уште една реченица, Erik hat die Fenster jeden Morgen auf Knip gelassen. Ерик секој утро ги имаше прозорците оставано на кипање. Значи, како што можете да забележите, глаголот ласен во перфект како главен глагол се формира со реченица која содржи глагол haben и глагол ласен во партицип 2. Значи, не е многу тешко. Одиме понатаму, die Eltern haben ihre Brille bei den Großeltern gelassen. Родителите ги имале нивните очила кај бабата и дедото оставено. Sie hat ihre Kinder bei den Großeltern gelassen. Слична реченица. Таа ги имаше нејзините деца оставено кај бабите и дедовците. Уште еден пример за овој слайд. Sie hat ihre Taschen im Hotelzimmer gelassen. Таа ги оставила нејзините торби во хотелската соба. Имаме уште некои реченици. Например, hat gestern den Kühlschrank offen gelassen. Тој го имаше вчера оставено фрижидерот отворен. Wir haben die Haustiere während des Urlaubs bei den Freunden gelassen. Ние ги имавме домашните миленици за време на одморот оставено кај пријатели. Wir haben die Post im Briefkasten gelassen. Ние ја оставивме поштата во поштенското сандаче. Или ние ја имавме оставено поштата во поштенското сандаче. Вториот подтип на ласен во перфект ни е глагол ласен als Hilfsverb или глаголот ласен како помошен глагол. Овие реченици малку поразлично се формираат кога станува збор за перфект. Да видиме пример, ich habe mir heute einen neuen Haarschnitt machen lassen. Јас себе си имав направено денес една нова фризура.
Следен пример. Sie hat ihre Pflanzen regelmäßig gießen lassen. Таа ги имаше растенијата редовно наводнувано. Ich habe meine E-mails täglich überprüfen lassen. Јас секојдневно ја имав проверувано мојата e-пошта. Уште еден пример. Sie hat sich jeden Monat die Nägel machen lassen. Таа ги имаше секој месец ноктите средувано. Забележувате ли дека, за разлика од глаголот lassen како главен глагол, во овие реченици имаме малку поинакво формирање на реченици, бидејќи станува збор за lassen како помошен глагол. Поради тоа, lassen стои на крај на реченицата, во овај случај ни е обележан со црвена боја и е во инфинитив форма. Уште некои примери. Die Firma hat ihre Mitarbeiter an einem Seminar teilnehmen lassen. Компанијата ги имаше оставено вработените да присуствуваат на семинар. Wir haben uns ins Kino gehen lassen, den neuen Film zu sehen. Ние си дозволивме да одиме во кино за новиот филм да го гледаме. Wir haben die neue Software testen lassen, bevor wir sie gekauft haben. Ние го имавме новиот софтвер оставено да се тестира пред да го купиме. За тоа како се формираат реченици со lassen во перфект и во останатите времиња, подетално правилата можете да ги гледате во предавањата за lassen. Овие видеа се само со вежби. Уште една реченица. Miguel hat seine Freunde immer bei ihm übernachten lassen. Мигел секогаш ги оставаше неговите пријатели да преспијат кај него. Вториот дел за ова видео ни е глаголот lassen in plusquamperfect или глаголот lassen во предминато време или уште како што се нарекува минато свршено време. Речениците со lassen во plusquamperfect се формираат на сличен начин како во perfect со мала разлика. Ке видите во следните минути за што станува збор. Прв дел lassen als Vollverb in plusquamperfect. Глаголот lassen како главен глагол во предминато време. Да прочитаме некои реченици. Ich hatte das Fenster offen gelassen, bevor es regnete. Јас го оставив прозоретот отворен пред да врне. Значи, во овај случај, во plusquamperfect, имаме промена во глаголот haben, кој уствари ни станува hatten. Да видиме уште некои примери. Die Eltern hatten ihre Kinder bei den Nachbarn gelassen. Родителите ги оставиле нивните деца кај соседите. Leon hatte den Kühlschrank nicht richtig geschlossen gelassen. Леон не го имаше фрижидерот оставено точно затворен. Ich hatte die E-Mails auf dem Handy geöffnet gelassen. Јас ги оставив отворени мејловите на мојот телефон. Тоа беа некои примери. Имаме уште некои реченици. Емилија hatte die Pflanzen im Garten unbewässert gelassen. Емилија ги остави цвеќињата во градината ненаводнети. Одиме понатаму. Михаела hatte die Tür offen gelassen, als sie ging. Михаела ја остави вратата отворена кога отиде. И уште една реченица. Wir hatten die Tür bei unserer Ankunft offen gelassen. Ние ја оставивме вратата отворена при нашето пристигнување. Hatte die Fenster im Büro offen gelassen. Тој ги остави прозорците во канцеларијата отворени. Wir hatten
Die Getränke im Kühlschrank gelassen, bevor wir gingen. Ние ги оставивме пијалоците во фрижидерот пред да одиме. Wir hatten das Licht in der Garage den ganzen Tag gelassen. Ние го оставивме светлото во гаражата цел ден. Тоа беше за lassen во plusquamperfekt како главен глагол. Сега втор подтип во plusquamperfekt имаме за Hilfsverb или како помошен глагол. Да видиме реченици и која е разликата. Ich hatte den Schlüssel auf dem Tisch liegen lassen. Јас го оставив клучот на масата. Ihr hattet die Lichter in den ganzen Wohnung brennen lassen. Вие ги оставивте светлата во целиот стан запалени. Значи во овој случај, како помошен глагол во plusquamperfekt и како што видовте во минатите минути, во перфект глаголот lassen во двата случаи ни е во инфинитив форма на крај на реченицата. Friedrich hatte das Auto in der Garage stehen lassen. Фридрих не го остави автомобилот да стои во гаражата. Односно, Фридрих го остави автомобилот да стои во гаражата. Во оваа реченица немаме негација. Der Chef hatte die Entscheidung nicht treffen lassen. Шефот не дозволи да се донесе одлуката. Уште некои примери. Wir hatten den Fernseher für die ganze Nacht laufen lassen. Ние го оставивме телевизорот да работи цела ноќ. Втор пример, ich hatte das Bild an der Wand hängen lassen. Јас ја оставив сликата да виси над зидот. Ihr hattet das Paket vor der Tür stehen lassen. Вие го оставивте пакетот да стои пред вратата. И четврта реченица за овој слайд. Wir hatten den Müll nicht rausbringen lassen. Ние не го оставивме ѓубрето надвор. Тоа беше и за предминато време и третиот дел за денешното видео ни останува уште глаголот lassen во претеритум или глаголот lassen во минато пишано време. Како се формира реченица, се надеваме дека веќе гледавте од предавањето, а денес ќе извежбаме примери. Der Chef ließ die Entscheidung bis zur nächsten Woche. Шефот ја оставил одлуката до следната седмица. Значи при претеритум имаме скроз различно формирање на реченица од перфект и plusquamperfekt која се зборува за глаголот lassen. Ich ließ die Schreibtischlampe die ganze Nacht. Јас ја оставив столната ламба преку цела ноќ. Трет пример, sie ließ das Fenster in ihrem Büro die ganze Zeit gekippt. Таа го оставила прозорецот во нејзината канцеларија цел час на кипање. Max ließ die Pflanzen in seinem Wohnzimmer eine Woche lang ohne Wasser. Макс ги оставил цвеќињата во неговата дневна соба една седмица без вода. Du ließest den Hund spielen, während du drinnen das Mittagessen zubereitest. Ти го остави кучето да си игра додека внатре подготвуваш ручек. Wir ließen die Kinder den ganzen Nachmittag im Garten spielen. Ние ги оставивме децата цело попладне да играат во градината. Clara ließ die Dokumente auf dem Schreibtisch liegen. Клара ги остави документите на бирото. Ihr ließet die Musik in der Küche laut laufen. Вие ја оставивте музиката во кујната гласно да свири. Тоа беше се за денес, сега за крај ќе направиме кратка вежба.
Имате две реченици во кои првата ќе е потребно да формирате со ласен во перфект како главен глагол, а во втората како помошен глагол. Имате неколку секунди. Дали сте подготвени? Со наша помош, Мија had den лаптоп in der библиотек gelassen. Мија го имала лаптопот оставено во библиотеката. А како помошен глагол имаме реченица Wir haben das Auto auf der Straße stehen lassen. Ние го имавме автомобилот оставено да стои на улицата. Уште една вежба за lassen во плускуамперфект како главен и помошен глагол. Имате 10 секунди. Со наша помош, Алекс hatte die Koffer im Hotelzimmer gelassen. Алекс го остави куферот во хотелската соба. И како помошен глагол, ich hatte den Wasserkocher auf dem Herd stehen lassen. Јас го оставив бокалот за грејење на вода да стои на шпоретот. И последна вежба за денес имаме ласен во претеритум. Sie ließ ihre Kaffeetasse den ganzen Tag auf dem Tisch stehen. Таа ја остави шолјата за кафе цел ден да стои на масата. Тоа беше се за денес. Ако се допадна видеото, кликнете лайк. За неколку денови очекувајте трет дел со вежбите за ласен. Се гледаме во следното видео.